Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите чоколадна маркиза со вишни. Во тенџере на оган го ставаме путерот. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја додаваме во тенџерето. Откако состојките ќе се растопат, го тргаме тенџерето од оган. Во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер. Откако шеќерот ќе се растопи, го додаваме какаото. Потоа во садот ја додаваме изладената содржина од тенџерето. Повторно матиме со миксер додека смесата се соедини. Во друг сад за матење со миксер ја матиме слатката павлака. Изматената слатка павлака ја додаваме во првиот сад за матење. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Во тенџере на оган ги ставаме сокот од компот и ликерот од вишни. Откако содржината ќе се загрее, го тргаме тенџерето од оган. Во правоаголен калап обложен со најлонска фолија нанесуваме од смесата за маркизата. Пишкотите ги потопуваме во сокот од вишни. Ги редиме врз смесата. Врз пишкотите ги нанесуваме вишните од компотот. Ги прекриваме со преостанатите пишкоти, потопени во сок од вишни. Потоа во садот ја нанесуваме и преостанатата смеса за маркизата. Калапот го ставаме во замрзнувач. Откако чоколадната маркиза ќе се излади и ќе се стегне, го вадиме калапот од замрзнувач. Врз неа со лажица нарасуваме мелени ореви. Ја превртуваме маркизата на долниот дел од правоаголна кутија за торта. Декорираме со три црвени шеќерни рози и шест зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 40-ина минути. Добар апетит!